Музеите и спорните истории, кажувајќи го неискажливото во музеите. Ова е тема на овогодинешното одбележување на 18 мај, Меѓународниот ден на музеите. И во земјава денот ќе се одбележи со низа активности. Двата музеи во Тетово се отворени за посетители, кои ќе имаат можност да погледнат неколку изложби и секако изложените експонати. Музеот на Тетовски крај како национална институција континуирано во текот на целата година работи на подобрување на квалитетот на посетители, на збирки и на археолошки, како и други видови на истражувања. Така да, еве, во овој период интензивни се посетите на нашата институција од страна на претежно на учениците кои што во нивната, да речем, нивните работни обврски и програма е посета на нашата институција. Посетителите имаат можност да видат повеќе збирки, меѓу кои етнолошка збирка, археолошка збирка и историска збирка. Музеот на Тетовскиот крај е лоциран на повеќе локации. Тука конкретно во овој музеј може да се види на историската збирка и етнолошката збирка, додека во музеот на КПМ може да се видат предмети од формирањето на Комунистичката партија на Македонија и од првата седница, додека во тек е изградба на лапидариум, каде што може да се видат остатоци од римски споменици, од средниот век, и така да учениците пред се, а и посетителите имаат еден комплетен пристап кон нашето национално и овде локално културно наследство. Темата на Меѓународниот ден на музеите за 2017 се осврнува на тоа како да се разберат неразбирливите аспекти од спорните истории, својствени за човештвото. Таа исто така ги поттикнува музеите да играат активна улога во мирното разрешување на трауматските истории преку посредување, изразување на различни гледишта и се фокусира на врската помеѓу замислување на иднина и води кон подобро меѓусебно разбирање.